Летото е период на уживање, на одмор и релаксација од брзото темпо на живот, кое што го практикуваме во текот на целата година. И додека повеќето луѓе уживаат во одморот, во планинарење и релаксација, некои личности имаат недостаток на волја, самодоврба, нарушување на апетитот, проблеми со несоница и така натаму. Луѓето со овие симптоми, за овие луѓе се вели дека патат од така наречена летна депресија. Како да ги препознаеме симптомите кои што се јавуваат кај луѓето со депресивно расположение или така наречена летна депресија и како можеме истата полесно да ја надминеме? Ова темата која што утринава ја отвораме со нашиот следен гостин, психологот Фики Гаспар. Добро утро и добро ни дојдовте. Добро утро, Никола, и благодарам за поканата. Благодарам за тоа што прифативте поканата да говорите за Македонија наутро. Ајде пред се да дефинираме што представува депресијата, а потоа да ни направите една кратка разлика помеѓу на обична генерална депресија и ова летна депресија за која што ќе говориме денеска. Така, депресијата, наједноставно кажана, е психолошко расстройство, кое што најголема карактеристика е чувство на тага и чувство на губење на интерес за основните работи, како хоби, како пријателства, како блиски односи и сите останати слични работи. Колку феноменот на летна депресија може да се вброи во онаа категорија на психолошко нарушување на личноста или едноставно кажано станува збор за одредена состојба? Сега тука е многу интересно затоа што различни психолози различно гледаат на таа работа. Некои веќе го ставаат како расстройство, сезонско расстройство го викаат, а некои не го ставаат како расстройство, туку го ставаат како одреден период во сезоната, нели, во летниот период. Разликата е многу мала во однос на депресијата и летната депресија со оглед ако ги гледаме симптомите. Симптомите се многу слични, како што кажавме, имаме чувство на тага, имаме губење на интерес. Со тоа доаѓаат и многу други емоционални проблеми кои што се среќаваат како и во депресијата, така и во летната депресија. Разликата би можеле најголемата разлика да кажеме дека е во тоа што летната депресија не е сезонско, нели, расстройство, ако би можеле така да го представиме, кој што се појавува само во тие 4 до 5 месеци. Сега и овде е малку различно затоа што гледајќи ја статистиката, некои тврдат дека се работи за 4 до 5%, но некаде е пријавено како 1% само од расстройството, али тоа што е многу интересно е да видиме овде дека класичната депресија знае да се јави најчесто епизодно и таа се јавува во текот на повеќе години, зависно од, нели, што се случува во животот на личноста, но таа може да се појави во различни, нели, периоди, а летната депресија е исклучително врзана за тој летен период, како што кажавме, 4 максимум до 5 месеци, каде што најчесто знае после завршување на летниот период симптомите сами да си се повлечат. Да исчезнат. И сега, колку и да звучи парадоксално, депресијата или депресивното расположение може да се појави во било кое годишно време, особено кај оние лица кои што на некој начин се осетливи повеќе на промени. Колку летната депресија всушност може да има и биолошки корени, што вели психологијата? Така, значи биолошки промени знаат да се пронајдат. Тие се, нели, на хемијска основа промена во организмот, исто така и генетска предиспозиција. Личностите кои што имаат генетска предиспозиција за тоа расстройство знае да се појави кај нив почесто, но имаме така и социјални елементи. Социјалните елементи може да бидат посебно кај помладите чувство на тоа дека треба да го покажат своето тело во време на летниот период, кога, нели, се разголуваме, кога се облекуваме во помалку алишта, веднаш можеме да видиме дека, нели, повеќе доаѓа до израз повеќе нашето тело и тоа кај младите може да влијае така. Овде го имаме исто и тој финансискиот дел, сите го имаме тоа очекување дека треба да одиме некаде, да посетиме некоја држава, да одиме на одмор и таа тежина исто така ни носи некој чувство на притисок кој што може да влијае кон зголемена ситуација на летна депресија. Ке говориме токму за ова нешто подолго во разговорот. Споменавте и претходно, летната депресија, иако е ретка и погодува помалку од 1% од популацијата, додека е на некој начин споредено од онаа така наречена зимска депресија, страдаат околу 5% од популацијата. Во овој момент би сакал малку подетално да разјасниме за нашите гледачи од што точно е предизвикана оваа така наречена летна депресија. Кои се причините? Така. Како што кажавте убаво, најчесто депресијата во тие 5-6% кои што ги спомнавте
е резултат на тоа што се намалува денот. Како што се намалува денот, или доаѓа поголем мрак, и тоа знае кај нас многу психолошки да влијае, и тука доаѓа нели тоа чувство на депресија која што ни е присутна, класична депресија која што кажуваме, или исто така ја кажуват и клиничка депресија. Значи најчесто така се гледа промената и така нели приоѓа расстройството. Сега многу интересно со летната депресија е што малку е, како што кажавте, парадоксално или спротивно на самата ситуација, кога очекуваме дека периодот треба за нас да биде подобар, веднаш ни доаѓа ситуација каде што ние се чувствуваме потажни, се чувствуваме празни, се чувствуваме несигурни. Како што кажавме, може да бидат од многу фактори. Биолошкиот го спомнавме, генетичката предиспозиција ја спомнавме, исто така ги спомнавме и сите елементи од социјалниот круг и од како и финансиска состојба, одредени потешкоти, од притисоци на очекување, нели, на што ќе правиме, како ќе правиме, кај ќе одиме. Така да сите овие фактори влијаат до некаде да ја предизвика таа летна депресија, која што е доста, нели, во 1% кај тие личности е присутна и нема баш некоја конкретна рамка за да кажеме точно ова е причината, но секогаш е нели збир на фактори кои што влијаат на таа состојба. Несомнено може да констатираме дека токму високите температури во лето влијаат на некој начин на психичката состојба на секој еден од нас. На кој начин подолгите денови всушност водат до нарушување на природниот биоритам и како влијае врз нашето ментално здравје фактот дека за време на летните денови не се придржуваме кон онаа секојдневна рутина, да речем, која што имаме во останатиот дел од годината, на пример? Така. Одлично прашање, Никола, баш како што спомна, биоритмот е тој кој што знае малку да ни се измени во текот на летово, најмногу заради нели температурата, заради жестината. Значи овде имаме понамален внес на храна, апетитот ни се намалува, се случуваат одредени промени, денот се зголемува значително, а најчесто ние имаме некое чувство дека треба во текот на тој цел ден ние да бидеме продуктивни и да работиме нешто што не е иста ситуација кога нели збориме за есен, за зима или за рана пролет. Така да сите овие работи знаат да ни влијаат и несвесно на самиот организам и да го имаме некое чувство на па и непродуктивност која што може автоматски да ни влијае и на психолошката состојба. Колку високите температури може да предонесат кон така наречена социјална изолација, со оглед на тоа што голем дел од денот за време оној период кога е најтопло мораме да бидеме затворени во климатизирани простори и тоа најчесто во своите домови? Така да, жестините знаат да го направат тоа, да не се узбијат на одредено место, посебно тој период кога нели се препорачува да не се искача, да не се социјализира, да не се шета, така да има влијание и тоа. Има влијание и многу и тој дел што го кажавме во однос на очекувањата што сакаме да правиме, така да статистички не е се уште докажано нели колку е влијанието од одредени фактори, но знаеме дека сите заедно можат да ја предизвикат таа наречена летна депресија. И сега една од причините која што придонесува за лошо расположение е тоа што летото е годишно време на повеќе трошоци од повеќе аспекти. Колку тоа има влијание врз една ваква состојба како што е летната депресија? Така, па како што кажавме, значи сепак се работи за повисоки очекувања и некогаш финансиски не можеме да ги издржиме сите тие нели промени кои што сакаме да ги направиме, да прошетаме, а исто тука доаѓа и до ефект многу споредувањето. Нашето споредување со личностите кои што ги гледаме, еве сега имаме нели во последно време и личности кои што ги инфлуенсери кои што ги гледаме, кои што шетаат, гледаат различни држави, различни градови, посетуваат, така да сето тоа прави некое си очекување и некое си нели ситуација каде што ние треба да се огледаме на нив и би требало да го правиме ова, да шетаме, а не секогаш можеме да си го дозволиме тоа. И тука е тоа некој вид на разочарување, ако веќе тие ни се очекувањата дека треба нели да ги посетиме одредени места и тогаш доаѓа таа ситуација на разочарување кој што е еден од факторите кои што може да придонесат кон летна депресија. Опширно го фативме делот околу причините за летната депресија. Она што верувам дека ги интересира гледачите е по кои симптоми може да се препознае оваа летна депресија и дали доколку воочиме некакви симптоми на летната депресија треба да ги занемариме како што најчесто правиме, бидејќи се надеваме дека тоа е состојба која што брза сама по себе ќе помине, или пак сепак ова нарушување на расположението кое што сериозно влијае на квалитетот на нашиот живот треба
сериозно да се третира, впрочем како и секој друг вид на депресија. Да, тоа многу зависи од интензитетот на симптомите. Некогаш симптомите знаат да бидат толку интензивни, што ни влијаат во секојдневието и во нашата функционалност. Секогаш кога ќе почувствуваме дека одредена проблематика психолошка ни влијае во нашето функционирање, а најчесто овие психолошки расстройства ни го намалуваат квалитетот на животот, тогаш треба да реагираме со тоа да побараме помош. Независно што е сезонска работа, сепак не е, мислам, соодветно ние 4 до 5 месеци да поминеме, знаејќи дека ќе се чувствуваме лошо, туку најубаво е да видиме кои се факторите, да превземеме нешто, а тоа се подразбира и да се побара помош од стручно лице. Кога веќе споменавте помошта од стручно лице, кога е вистинското време да се побара советот психолог и како правилно се третира летната депресија? Мислам дека најдоброто време е кога ќе почувствува личноста дека му треба одредена помош, дека веќе не може со своите одбранбени механизми да се справи самостојно и веќе има терет, како што кажавме, се намалува чувството на квалитет на животот и се намалува. Овде има и многу други ефекти, самодовербата се намалува, емоционално не сме толку стабилни, знаеме да бидеме повеќе иритабилни, да бидеме понервозни, значи тоа е склоп на симптоми, да ги кажеме, така, кои што можат да се појават согласно на таа проблематика. А најдобро се решава со психотерапија или најчесто практикувана е когнитивно-бихевиоралната психотерапија, која што влијае на самото однесување и на когнитив и на бихевиора делот, а исто така во потешки ситуации се дава и медикаментозна терапија која што нормално ја препишува психијатар, доколку смета дека личноста интензитетот на проблемот е преголем и треба да се влијае и со нешто појако. Кои се вашите препораки во однос на третменот на летната депресија? Можеме ли самите себе си да си помогнеме на некаков начин? Па да, наједноставните работи кои што може да ги направиме е да размислиме за целата ситуација, да конзумираме повеќе течности, да пробаме биоритмот, да си го држаме, да си ги намалиме очекувањата и, збориме за основните работи, да размислиме тоа како дека, ова лето не е нешто кое што мора да се постигне сега, малку да се измени начинот на размислување, а доколку во тие случаи не можеме, со самите да се влијаеме со одбранбените механизми, веќе е најпаметно да се побара стручна помош, која што после има план и програма за како се работи тоа. Споминавме неколку пати во текот на денешниот разговор, психолозите многу често излазот од вакви состојби кога гледаат токму во работа на себе, но и благовремено планирање со цел ваквото летно депресивно расположение да се избегне или барем да се ублажи во одредена мера, но посебно она што го истакнуваат е да се избегнува споредувањето со другите. Како да го постигнеме тоа со оглед на тоа што голем дел од луѓето го прават тоа свесно или не? Така го спомнавме тоа пред малку. Интересно е што нормално е ние да се споредуваме со другите во одреден степен, каде што е здраво, за да можеме да видиме ние каде сме и каде се другите, што може да очекуваме и кон што да се стремиме. Тоа е сосема нормално. Но тоа кога ќе премине во ситуација каде што ни настанува веќе проблем и не можеме да се справиме со притисокот од тоа да треба да постигнеме нешто и каде сме ние, што уште сакаме да постигнеме, тогаш веќе треба да се побара помош и да се види дека можеби ние несоодветно правиме споредба помеѓу сами себе и другите и овде веќе треба да се влијае малку да се промени таа ситуација. Како да се вратиме во оној природен баланс во текот на летото? Дали притисокот да го поминеме летото најдобро што можеме ни прави стрес, кој што е најдобро да го ублажиме со некако немање на преголеми очекувања од целата ситуација и можеби на некој начин препуштање на она што следува, односно на случајноста? Може ли во таа формула да го побараме рецептот за спас од оваа така наречена летна депресија? Така, па јас би кажал овде никога дека секоја промена, секоја транзиција на личноста е тешка и бара од самата личност да помине низ некој процес кој што ќе ја постигне таа промена. Сите ние тежнеме кон таа хомеостаза, ја викаме во психологијата, каде што се задржуваме на механизмот на кој што сме работеле порано. Сега некога што е механизам на кој што работиме порано не е соодветен веќе во периодот и со помош на таа промена ние треба да станеме посоодветни и подобро да функционираме. Така да
Во однос на прашањето, мислам дека нели како што се менува и времето, како што доаѓа летниот период, ние треба да бидеме склони кон одредена промена и треба да знаеме дека ете очекувањата можат да го донесат тоа чувство нели на кое не засочува кон летната депресија и треба малку нели овде да со превенција да реагираме во голем дел самите да си помогнеме на себе. Летната депресија, меѓу другото и депресијата генерално е предизвикана, особено на неа влијаат сите оние информации и вести кои што ги слушаме во текот на денот. Изминатиот период на вистина бевме сведоци на многу непријатни вести, како од конфликтот во Украина, така и економска, енергетска криза. Колку сите овие информации придонесуваат за изместување и пореметување на нашиот психолошки баланс, како последно прашање во денешниот разговор? Така. За да го објасниме ова, треба да знаеме дека најголемиот страф на човекот е страф од непознатото. А сите овие работи кои што ги спомнавме, како војна, вирусот, инфекциите, сите тие се за нас доста непознати работи кои што бараат од нас да се прилагодиме на нешто ново. Така да и како влијаат на психолошката состојба на човекот, затоа што човекот е нели насочен така да може во тие моменти да биде нели сконцентриран кон одредена промена и да се брани од самата промена доколку има потреба и е донекаде нормално да се чувствуваме така несигурно, нели, пошто сепак се работи за нешто непознато, кое што треба, нели, од кое што треба да се одбраниме. Доаѓа тој fight or flight систем кој што брани, бега или брани се, кој што ни доаѓа овде, но сето тоа мора да знаеме дека ни влијае на психолошкото здравје, нели, на менталната хигиена, како што ја кажуваме, и е многу битно да припазиме овде да ја зачуваме таа ментална хигиена за да немаме одредени психолошки потешкоти понатаму. Фики, благодарам за одвоеното време и за денешното гостување во утринската програма на македонската телевизија. Летната депресија, иако ретка, сепак е присутна како состојба, затоа не треба да се занимари, навремено треба да се реагира со цел да го одржиме нашето ментално здравје на оптимално ниво, дури и за време на летниот период. Ќе се видиме ние во наредна прилика.